Кај ректора на крајот сме на 21-ва година, една тешка година полна со предизвици. Дали беше подобро или полошо што очекуваме, генерално вашата оценка? Јас најнапред благодарност до Центарот за односи со јавноста што и во овакви случаеви на тешки времења ја извршува својата задача во поглед на тоа да редовно ги информира вработените на Универзитетот за активности на Универзитетот една страна, од друга страна спроведува и активности кои се поврзани со меѓународни активности, со реализација на проектни активности. Се тоа што значи да кажеме развој на тој центар, бидејќи исклучително важен центар во делот на тоа да биде Универзитетот јавна установа од јавен карактер со јавни информации, со достапни информации за другите кои се и вработени во Универзитетот и другите кои сакат да пристапат на нашите веб страници. Јас само ќе кажам дека ова за годината 2021 за која мислевме дека ќе биде подобро од 2020 година, бидејќи во 2020 година се сретавме со еден феномен на глобална пандемија за која мислевме дека ќе крае трае кратко, меѓутоа еве се пролонгира веќе две години, цели две години, веќе влегуваме во трета година со многу неизвестности во тоа што ќе се случи во 2022 година. Мислам дека успеавме на некој начин да ја заокружиме во поглед на она што значи основна предлога на Универзитетот, тоа е образованието на младите, односно на студентите, тоа е прашањето за нивното квалитетно образование, колку може во овакви услови. И мислам дека генерално јас не искажувам незадоволство во поглед на тоа дека не го направивме на начин како што треба да го направиме во условите кои се такви какви што се не само кај нас, него и на другите универзитети и во Македонија, и во Европа, и во светот. Не сме многу различни од онаа што го прават другите во светот, тоа бидете сигурни во тоа. Во поглед на едукацијата и во поглед на она што значи образование во овакви специфични услови. Универзитетот, благодарение на своите информатички, комуникацијски, технолошки алатки што ги има во рамките на Универзитетот, добро се справува со проблемот на наставата или вученето на далечен и онлайн наставата, како сакаме да ја кажеме. И мислам дека во овакви услови дава одредено ниво на знаење кое ќе покаже времето, може би за неколку години, кога ќе престане пандемијата, колку сме биле во право и колку не сме биле во право во поглед на тоа што студентите ќе понесат како знаење. Во секој случај, доколку успее 2022 година да биде година на нов почеток во поглед на постпандемијски период и тоа да летниот семестар ни го возможи тоа да го направиме, да се вратиме на она што значи настава во предавалните и во објектите на универзитетот со користење сепак на одреден степен на информатичко-комуникацијски технологии во наставата или онлайн алатките, бидејќи ние тие алатки имавме и пред пандемијата како такви во делот на нашата едукација и нашето образование. Мислам дека ќе има време да се можеби некои содржини повторат ако треба, некои дупки пополнат ако треба во поглед на она што значи недостаток во образованието, бидејќи треба да бидеме свесни дека може би во иднината која доаѓа, дека оваков тип на настава може да биде нормален во некои универзитетски центри, меѓутоа сепак со многу подруги алатки и многу други програми кои треба да бидат поинако концепирани и поинако представени за студентите. Али сепак, реков, јас за 2021 година можам да искажам едно така задоволство во поглед на тоа што успеавме да ја завршиме на некој начин со сите предизвици што ми се случија во 2021 година. И мислам дека 2022 година ќе ја почнеме во истите услови, али се надевам дека може би пролетните месеци ќе бидат месеци во кои може би ќе влеземе во еден постпандемијски период, може би со помблаги, да кажеме, рестрикции и она што значи можност да полека-полека се вратиме во системот на едукацијата на универзитетот, онако како што го знаевме пред пандемијата. Така да... Кои се клучните проекти кои што за 22 се планираат да се реализираат и кои се клучните предизвици кои што може да се антиципираат од сега да се надминат? Јас реков, клучниот предизвик ќе биде да се полека-полека припремаме, да се приготвуваме, да се вратиме во предпандемијскиот период и да наставата и едукацијата на студентите
во поглед на она што значи текнување на квалитетни знаења, се врати во некои предпандемијски периоди и се надевам дека тоа ќе биде во пролетниот период. Тоа е клучната определба на универзитетот што треба да се приготвува во јануар и февруар за враќање полека-полека на делот на она што значи поголема, да кажеме, присуство на студентите во објектите на УГД. И една клучна проектна, да кажеме, активност што ќе ја спроведиме во текот на 2022 година, тоа е насоката во делот на интернационализацијата на универзитетот, поголема интернационализација, тоа значи да активираме програмата на англиски јазик на обшта медицина и да во 2022 година запишеме ги првите студенти на таа програма на англиски јазик на обшта медицина, со што би го зголемиме и бројот на странски студенти на универзитетот, бидејќи станува збор за една исклучително атрактивна, да кажеме, дисциплина. Од една страна, од друга страна, станува збор за програма која ќе обезбеди значајни предпоставки за развој на медицинскиот факултет, односно факултетот за медицински науки. Мислам дека тоа ќе биде темелна определба во наредната година да се почне таа насока. Од друга страна, да наредната година, 2022 година, е изборна година на универзитетот во Гоце во Штип. И се надевам дека и тој, да кажеме, период ќе го надминиме во една толерантна и во една нормална атмосфера, да обезведиме, да кажеме, значи, појава на нови луѓе, појава на други идеи, на други мислења од почетокот на наредната учебна, наредната школска година. Јас се надевам дека тоа ќе биде спроведено во најдобар можен, да кажеме, ред. Јас ќе обезбедам услови за нормална, да кажеме, нормален надпревар, а ќе биде тој што ќе посакаат оние на вработените на рамките на наставниот процес на универзитетот. Така да мислам дека нема да очекуваме таму некакви посебни проблеми, бидејќи тоа ќе биде нормално направено. Ја уште еднаш би сакал само да искажам задоволство што во овие две години снесите на број. И мислам дека поголемо задоволство тоа не би требало да има. Не е убаво да биде некој да фале од универзитетот поради оваа пандемија. Мислам дека тоа е многу трагично за семејството и за нечие семејство. И мислам дека тој момент што се уште сме сите на број е многу значаен момент во делот на вработените на универзитетот Гоце Делчево Штип. Посакувам да наредната година уште повеќе се зајакне прашањето на тоа на за кого е овој универзитет и на кого припаѓа овој универзитет. Јас реков долги години наназад го потребувам формулација дека универзитетот е за студентите и им припаѓа на студентите и тоа прашање никогаш не треба да се има да се изгуби од вид. Секое друго прашање и секое друго одговор на прашањето за кога е во оваа високообразовна установа ќе створи многу тешки проблеми во иднината кои доаѓа на универзитетот. Мислам дека нема алтернатива во тоа дека тоа е за студентите и припаѓа на студентите и дека студентите се централното прашање во поглед на универзитетот. Во тој поглед ја им посакал успешна нова 2022 година, им посакал здравје на студентите, да не се, да кажеме, воздржуваат во нивните определби во поглед на тоа дека е ова нивен универзитет и дека треба да ги остварат нивните интереси, дека треба да добијат квалитетно образование, дека треба да бидат дел од универзитетот, дека најдобрите треба да го најдат место на универзитетот и во наш, значи, добри компании и добро општествен живот во нашата Македонија. И мислам дека треба да се створат услови да и задржиме најдобрите и тука нема алтернатива во поглед на тоа дека треба да се направи таа активност во тоа да се задржат добрите. Не значи тоа дека нема да не треба да одат и надвор. Не викам го тоа, мислам дека Европа е отворен простор кај што може да одат и надвор, меѓутоа треба и ние да створиме услови да добрите ги задржиме кај нас. Европа треба да биде и дома, не само во Европа. Затоа реков дека им посакувам успех на студентите и мислам дека ќе има пролетен период кој што полека-полека вратно ќе испаднеме од ова пандемија и ќе влеземе во постпандемијски период. На сите вработени на универзитетот ни посакувам на нив и на нивните семејства добро здравје во новата година, им посакувам успех во новата година, им посакувам да бидеме сите на број и наредната година. Тоа би било најголемо задоволство да не изгубиме ни еден член на нашата академска заедница. Мислам дека тоа е исклучително важно прашање.
И мислам дека ако сакате да створите некаков баланс во поглед на тоа дали е подобро да имаме, да кажеме, проблеми со пандемијата, а да имаме некои други активности кои можеби не се на ниво на која би требало да бидат во нормални услови, меѓутоа сепак ја немам замерка во поглед на извршувањето на задачите, да кажеме, на она што значи работни задачи на работените. Мислам дека пандемијата покажа еден друг момент кој е вреден за анализа во времето кое доаѓа. Дали тоа, да кажеме, присуството од 8 саата на работното место е успех во работењето, или може и некој пократок временски период од 40 часов на работна недела да створи исто така успех, идентичен успех на она што значи на вработувањето. Така да мислам дека оваа пандемија ќе треба за некои кои занимаваат со прашањата, да кажеме, на социолошко, некои социолошки, психолошки, правни, да кажеме, или проблеми од односот на работните односи, да го анализираат периодот 2 години, дали не покаже и некои други моменти кои се значени за анализа. Јас сум длабоко убеден дека покажа дека може би и прашањето на 40 саат на работна недела, говорам за административниот дел на универзитетот, прашање колку е добро оценет како прашање. Сепак има впечаток дека тоа може да биде пократок период и дека нема да створи никакви проблеми во поглед на функционирањето на установата. Затоа говорам за административниот дел. Кога станува збор за наставниот дел, тука немам ограничување и резерв во поглед на нивното работно време, кое мислам дека треба да биде нон-стоп работно време. И тука не гледам ништо проблем во поглед на тоа дека, независно од тоа какви се условите во поглед на тоа дали е пандемиски или постпандемиски период, мислам дека може да работат колку сакаат. Така да мислам дека е важен производ од тоа нивно работење, дали има, да кажеме, квалитетна настава, дали има квалитетни образовни курикулуми, дали има надоградување образовни курикулуми со нови сознанија, со нови научни достигнувања, дали работат научни проекти, дали работат во науката, дали се работуваат на меѓународен план, дали има, да кажеме, врски со другите универзитети. Се тоа на прашање што е едно нормално универзитетско живење и нормална универзитетска работа. Затоа викам дека овие 2 години заслужуваат темелна анализа од некои други професии и може да дојде до некои сознанија кои ќе бидат многу корисни за постпандемијски период. Бидејќи нема да биде ништо исто во постпандемијски период. Независно тоа и да пандемијата престане, да кажеме, е во февруари како да не постоела, ја мислам дека ни нема да бидеме исто она што било пред пандемијата. Многу работи ќе бидат малце поинакви и мислам дека во тоа сето такво би требало да се најдат начини за да се искористат тие придобивки од овие случувања, од овие настани што е биле во пандемијата во позитивна насока, да изградиме подобри услови, подобро општество, да изградиме, да кажеме, потолерантни односи во поглед на она што значи постпандемијски период. Пак, на крајот, посакам среќна нова година на сите вработени на УГД, на нивните семејства добро здравје. Не треба да се... Јас мислам дека бродот кој се нарекува УГД ќе дојде до мирно пристаниште, така да тоа ме е желбата, тоа ме е она што имам намера да го направам и да може да почне да плови во некои други води, нови води, за поголем, побрз напредок на универзитетот и мислам дека за сите вработени ќе биде тоа исклучително добра придобивка. Јас реков дека угада е најдоброто нешто што можело на овој град да му се случи. И мислам дека прашањето на тоа да независно од тоа што угада е случен во овој град Штип е многу краток временски период. Угада влегува во 15-та година од своето постоење. Тоа е многу краток период, ако споредите со некои европски универзитети кои слават 500.000 години. И мислам дека наредното 5 до 10 години, кога на угада ќе имате 50-50% студенти странци и студенти домашни, мислам дека рапидно ќе ја промени сликата
наградот во поглед на тоа што значи угледа, значи и сега многу, меѓутоа за едно 5 години до 10 години, тоа е краток временски период, а ја проценувам дека за 5 до 10 години ќе биде периодот потребен да, да угледа радикално ги трансформира бројките во поглед на она што значи странци на универзитетот и она што значи домашни студенти. Ресурсот од домашни студенти е мал. И тука нема, немате решение во прашањето. Мора да се, да се сврнете на, на интернационализација на университетот, она што значи странски студенти. Затоа реков отварањето на програмата за англиски јазик дидната година на медицина. Тука има и неколку други програми, тоа е направен факултет исто на англиски јазик. Ќе биде генераторот и она што значи мотор на развојот на наредните 5-10 години на УГД. И не само на УГД, него и на градот Штип. И основното прашање во делот на сваќањето на тоа дека треба угледа, никогаш не треба да се допушти и дозволи да биде независно што е што е во Штип, да биде штипска, да кажеме, поглед на работите дека тоа е локален универзитет. Не. Тоа мора да биде отворен универзитет за било кој од во Македонија и надвор од Македонија. Само таквиот поглед на УГД ќе биде темел на развојот на оваа установа во Штип и на градот, бидејќи моторот на, или генераторот на развојот на градот е УГД. И затоа реков дека најдоброто што може да се случи на градот Штип е УГД. Треба тоа да се чува, да се негува, за да може да придонесува за развојот на градот и во наредниот период. Благодарам.